Пролет. Обработка на стихотворба. Радујте се, дечиња, на новите цветчиња. Пролет мила е кај нас, си отиде Дедо Мраз. Сегде тревки, сегде цвет, и пчелички збираат мед. Сегде листи, зелен лист и жубори поток чист. Ова е стихотворбата што треба да ја научиш наизуст. А сега да разговараме за стихотворбата. Кое годишно време се спомнува во стихотворбата? Пролет, лето, есен или зима? Покажи на сликичката подолу. Кој се радува на пролетта? Дечињата или облачињата? Кој си отиде за да дојде пролет? Дедо Мраз или ластовичката? А, знам дека знаеш. Дедо Мраз си отиде, но дојде ластовичката и ја донесе пролетта. Во пролет кој збира од цветчињата мед? Птиците или пчелките? Сигурна сум дека знаеш. Пчелките збираат мед, а птиците не. Еве и неколку задачи за тебе. Повеќе пати слушни ја стихотворбата и обиди се да запомниш барем една строфа. Рецитирај ја пред домашните, но не заборавај да направиш кусо видео и да ми го испратиш. Ти подготвив наставни ливчиња. Имаш време во тек на неделата да ги сработиш. Тие се поврзани со стихотворбата Пролет.